Во организација на Општинскиот одбор на Сојузот на борците од Виница, во неделата во селото Истебања се одржа централната манифестација за одбележување на 76 годишнината од февруарскиот поход. На настанот присуствуваа голем број членови на здруженијата на борците од целата земја, претставници на локалните самоуправи од регионот, армиски старешини, граѓани и други гости. Поздравен говор до присутните упати претседателот на Виничката боречка организација Огњан Спасевски. Сега славиме 76 годишнината. Требаше минатата година, меѓутоа со послабите финансиски средства и не можеме да славиме и сега ја славиме. Тоа е манифестација од републички карактер. Меѓутоа, главниот одбор ни е слаб, неорганизиран, да не се пожалам, и за тоа се одлучиме ние као организација да ја прославиме, да одбележиме, уствари, 76 годишнината од февруарскиот поход. На одбележувањето на годишнината во Истебања се одржа историски час за значењето на февруарскиот поход како една од најголемите воени операции во Втората светска војна за ослободување на татковината од фашистичкиот окупатор. Обезбедувањето најавило дека од кај селото Блатец кон селото Пеклени се движи една бугарска чета со околу 150 на борци. Веднаш партизаните се организираа во заседа и ги чекаа да наминат на околу 150 на метри за да отворат огин. И ги начекале, кога пристигнале веќе бугарските војници, огин е отворен, така да имало и жртви и од таму бугарските војници се скинале бегајќи и го напуштиле теренот. Истиот ден во 12 часот пристига засилена бугарска војска во Пеклени. Меѓутоа таа ништо не може да учини, затоа што нашите се биле партизаните во заседите. На свеченоста беше организирано и импровизирано пристигнување на партизански баталјон, при што символично му беше даден рапорт на градоначалникот на Виница Ивица Димитров. На повеќе здруженија, локални институции и поединци им беа доделени благодарници за придонесот во зачувувањето и одбележувањето на важните датуми од македонската историја. Во рамки на програмата се одржа и концерт на народни песни „Ора“, на кој настапија членови на фолклорниот ансамбл „Китка“ од Истибања.